За семејствата кои што се корисници на право од социјална и детска заштита од поплавените подрачја или пак вкупно 650 семејства кои што се приматели на социјална парична помош, постојана парична помош, надоместок за помош и нега од трето лице, додаток за мобилност, додаток за слепило и додаток за глувост, како и родителите на децата со пречки во развојот, односно корисниците на посебен додаток, предвидено беше во пакет од на мерки зголемување на паричните надоместоци кои што ги зема за 50% за наредните 3 месеци. 650 семејства од поплавените подрачја веќе го добија зголемувањето во текот на вчерашниот ден или пак се изврши реализација на дополнителни средства на овие 650 семејства во износ од околу 5 милиони денари.